Нашата мисија е безбедност и сигурност на граѓаните во контекст на безбедноста на плажите. Ние и ова лето изминато, но и изминатите години превземавме низа мерки пред се на превентивен план. Се обидувавме да бидеме инвентивни и тоа го направивме судејќи според реакциите на еден добар и солиден начин. Прилично бевме успешни во делењето на едукативните флаери по плажите вдолж целото Охридско крајбрежје. Го вршевме со полициски службеници пред се од велосипедската полициска патрола, кои што беа атракција во летниот период и кој што предизвикаа внимание. Го правевме тоа во непосреден контакт со туристите на плажите и им делевме флаери со цел да ја подигнеме безбедносната култура. И му кажувавме на практични совети како да ги препознаат сторителите на такви дела, односно оние кои што доаѓаат не за на плажа, туку да нелегално да спечелат на брегот на Охридското езеро и со тоа да го нарушат мирот на годишно одморците. Исто така тоа го правевме и со полицајците кои што доаѓа во испомош на СВР Охрид од останатите сектори, но и колегите од Министерството за внатрешни во Република Србија. Се тоа беше извонреден проект кој што го реализиравме и во однос на анализите покажавме дека сме успешни во расветлувањето на овие кривични дела. Според аналитиката на СВР Охрид, точно во Охрид имаме намалување на криминалот. Зашто станува збор? Да, нашите последни анализи покажуваат дека сме успешни во делот на расветлувањето и намалувањето на севкупната бројка на сите видови криминалитет на подрачјето на Охрид. Како мала илустрација, во однос на кражбите, на тешките кражби, бележиме намалување за околу 20-тина. Ова лето имавме регистрирано 314 такви дела. Во однос на сторителите на казнени дела бележиме намалување на регистрирани сторители на казнени дела за 62. Ова е прилично сериозна бројка што укажува на една максимално посветеност на полициските службеници во реализацијата на криминалитетот и кривичните дела. Паралелно, ова само по себе покажува дека имаме и прогрес, односно успех во откривачката функција на полициските службеници и во тој дел на севкупната бројка на криминалитетот. Се ова оди во прилог на граѓаните кон кои што сме должни да обезбедиме сигурност и безбедност. Ние тоа ќе го направиме понатака со оглед дека сме буквално посветени на оваа проблематика и имаме искусни полициски службеници.